Канатларци веќе се одржува, функционира канализацијата и населено место Големо Коњари, каде што проектот е целосно направен и оваа година ќе се заврши во тоа населено место канализацијата. Оваа година Водовод, јавното комунално претпријатие, ги спрема проектите за канализација за населено место Селце и населено место Лагово. Како што кажа градоначалникот и заменик министерот од животна средина, јавното комунално претпријатие веќе има подготвено проекти за оваа година, за парите што оваа влада или овие министерства ќе ни ги одобрат околу проекти за населено место Селце. Таму ќе има целосна нова водоводна мрежа до манастирот. Потоа имаме населено место Лениште. Прв пат од кога постои тоа населено место, ќе се донеси вода во тоа населено место и сите викенд куќички што се околу тоа населено место. Како што кажа министерката, го добивме Лековските извори, еден од најстарите извори, по слободен пат добиваме вода, направена 46-та, 47-ма година, проектот е веќе од наша страна и од Министерството одобрен, оваа година се надеваме дека и тој проект ќе го реализираме. Се прават уште два проекти кои што ќе почетно ќе дојдат на селекција во општина Прилеп и потоа во министерствата, Министерството за животна средина, Министерството за транспорт и врски и Министерството за локална самоуправа. Кога ќе се направи таа селекција, Водовод и канализација има направено проекти за да аплицира за приближно околу 10 милиони евра.